Не попушта притисокот врз европратеникот Томас Вајц. Бугарија не може да се соочи со фактот што Македонија со новата владина политика успеа да го зацементира македонскиот јазик и идентитет во документ на Европскиот парламент, па по обвинувањата за поткуп и работење во полза на државава, сега се бара и негова смена и официјално отворање на истрага за конфликт на интереси. Премиерот Мицкоски смета дека стравот на бугарите потекнува поради драстичната промена на дипломатската политика на неговата влада. Уплашени се затоа што знаат дека оваа генерација, оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во изминатите година дена нецели врати голем дел од позициите на меѓународен план, тоа што овие од СДСМ го продадоа. И денеска со гордост ја раскажуваме нашата приказна за Македонија и во Минхен, победуваме и во Берлин, и во Лондон, и во Брисел, и во Вашингтон зборуваме за нашата Македонија. Тоа ги боли, затоа што се кукавици. Додека заменичката на бугарскиот претседател Румен Радев Илијана Јотова бара негова смена, бугарскиот европратеник Илија Лазаров сега бара официјално да се отвори истрага за известувачот Вајц. Треба да се спроведе истрага за конфликтот на интереси на известувачот на ЕУ за напредокот на Македонија, Томас Вајц. Неговиот извештај содржи еднострано презентирање на фактите, непријавување на состаноците што ги одржал и постојано протекување на информации. Внатре се зборува за антички македонски јазик, античка македонска нација. Овој извештај не е предмет на етничка историска анализа, ниту е предмет на лингвистичка анализа. Тоа се работи што не се прашање за ЕУ. Расправата по извештајот, каде за прв пат се користат термините македонски јазик и идентитет, е закажана за 24 јуни во Европскиот парламент. Овој извештај се смета за победа на Македонија, која започна дипломатска офанзива за да ја увери Европа дека бугарските барања немаат ништо со европските принципи, туку со негирање на македонскиот идентитет и јазик. Ваквите дипломатски активности на Македонија очекувано му пречат на контроверзниот бугарски европратеник Андреј Ковачев. Премиерот на Македонија имаше најмалку четири-пет настапи во медиумите во последната недела, во кои рече дека со месеци соработувал со известувачот и дека постигнал целосен успех, дека Европскиот парламент ќе го признае и докаже вековниот посебен македонски идентитет, јазик, историја и култура. Вајц претходно кажа дека стои зад извештајот кој го подготвил, порача дека македонците се македонци, а македонскиот јазик е македонски, побара конструктивност и поддршка од европратениците за извештајот за напредокот на земјава.